За разлика од СДСМ, наш прв чекор не беше разрешување на јавен обвинител, туку напротив, му дававме доволно шанса, веќе 8 месеци, да се расплене со свиот свој талент, затоа што секојдневно десетици, вкупно стотици предмети кои што барем ние, јавноста, медиумите ги обелодануваа, а за кои што со мал прст Коцевски не мрдна да, не мора да биде обвинение, нека биде и тоа дека сомнението било неосновно. Правосудството во Република Македонија е подложено на политички влијанија на елити и не ја спроведува правдата, она која што граѓаните насушно го бараат. Затоа, за да не бидеме обвинувани дека вршиме упат, ние дозволивме солиден период во кој што Коцевски можеше да докаже дека си работи својата работа и дека не е подложен на влијанија, вклучително и на влијанија на оние кои што го поставиле таму. Да бидеме искрени и реални до крај. Да, сме за независно судство, независни институции, меѓутоа надлежностите во Република Македонија на обвинителството се испреплетени или поделени со власт. Кој го бира јавниот обвинител? Го бира собранието на предлог на владата. Значи, и те како удел во изворот на државниот јавен обвинител има и владата и собранието преку владачкото множество. Така што не може да кажеме дека е независен комплетно и дека сами они таму си го бираат.